Тука главен проблем беше патот. Да. Патот низ селото и малку и надвор од селото и околните. Пристапниот и селските улици, да. Така. Тоа се реши. Имаше мало доцнење ради зимата што фати, мразови, снегови и така натаму. 6-7 месеци се задоцни, но на крај се реши. Околу 3 километри пат се направи, се реасфалтира, како што кажавте, 25 години претходно не било ставено асфалт, од кој што 3 километри, километар и 600 е низ селото, другото е надвор. Второ, таа полициската станица требаше да биде срушена за да се користи како паркинг, се израмни местото, се обележа. Беше дадено и доволно бекатон, но мештаните процениле дека им е поважно да биде за околните улички. Го искористиле сега примарно за тоа, но местото е обележано, израмнето, средено е. Најголемата причина зошто луѓето се иселуваат е работа, не куќа. Значи, број еден е работата, број еден е работата, број два е куќата. Има проблеми со приклучоци на електрична мрежа. Тоа е најсериозен проблем. Со Евана многу проблеми има луѓето. Прашањето му е вероватно околу Бајрама, значи изградува куќа, гради куќа, заради не спроведена процес на легализација и он не може куќата со години да приклучи на струја.